Ja sam Dan Georgijevski, evropski seniorski šampion olimpijskog tekvonda. Dva puta osvojio bronzanu medalju na evropskom prvenstvu do 21 godina. Imam medalju od Mediteranske tigre od Tarragona, Španija. Tri puta balkanski šampion i novu medalju od G1 od prevari. Ja sam stipendist na Makedonijskog olimpijski komitet. Se nadam da osvojam olimpijska norma za Tokio 2020 i da izradovam Republika Makedonija. Јас сум Филип Дојовски и сум освојувач на златен медал на Европското клубско првенство во Солун 2019 година. Имам освојано неколку медали на Г1 турнири и сум балкански шампион. Стипендист сум на Македонски олимписки комитет и се надевам дека ќе освојам олимписка норма и ќе израдувам оваа држава. Јас сум Ана Марија Георгиевска, освојувач сум на бронзен медал од светското јуниорско првенство во Тунис. Исто така сум и балкански шампион. И имам освојувано неколку медали од Г1 турнир. И во 2018 година сум прогласена за најдобра млада спортистка на годината. Се ногиме во Теквондо клуб Бутел. Теквондо клуб Бутел веќе постои 11 години. Можам да кажам слободно дека е еден од поуспешните спортски клубови во Република Македонија, согласно постигнатите резултати. Меѓутоа, оно што сакам да го истакнам е тоа дека олимпиското теквондо во Република Македонија е можеби еден од најбрзо растечките спортови, кога се во предвид врвните спортски постигнувања. Имаме медал од светско првенство, имаме медал од европско првенство, што значи многу за еден олимписки спорт. Искрено се надевам дека македонското теквондо и репрезентативците кои што доаѓаат од теквондо клубот Бутел ќе успеат да обезбедат и олимписка норма за олимписките игри во Токио 2020 година. Најсериозни кандидати за тоа се Дејан Георгиевски и Филип Дојовски, меѓутоа секако не е исклучена и најдобрата млада спортистка во 2018 година во Република Македонија, тоа е Ана Марија Георгиевска. Она што следи во текот на оваа година, 2019, можам слободно да кажам дека едно од најтешките години досега заради тоа што не е практично олимписка година, година во која што ќе треба да обезбедиме олимписка норма. Патот до олимписката норма е навистина тежок, но јас сум сигурен дека барем една олимписка норма ќе има македонското теквондо и теквондо клуб Бутел. Она што најскоро ни следи е за неколку дена од сега Гран При турнир во Рим, каде што за прв пат во историјата на овој спорт во Македонија е поканет Дејан Георгиевски да учествува, е поканет еден македонец воопшто да учествува, тоа е Дејан Георгиевски. Овој турнир носи многу бодови за олимписка норма и се надевам на пласман. До крајот на годината не чекаат уште два Гран При турнири, едниот е во Чиба, Јапонија, едниот е во Софија, во Бугарија и се надевам на добар пласман. Доколку не успееме да оствариме норма, а се надевам дека ќе успееме да собереме бодови за норма, ни останува квалификационниот турнир во месец април во 2020 година во Милано, каде што двајцата финалисти од тој турнир ќе патуваат за Токио. Јас сум убеден дека македонското теквондо и теквондо клуб Бутел имаат
доволен капацитет да остварат олимписки норми и да ја представуваат Република Македонија на највозвишеното спортско надпреварување, тоа се Олимписките игри.